Почитувана колешке Кузмановска, што испромовиравте дел од мерките кои што претходната влада ги имаше спроведено. Не споменавте, кога зборувате за долгот на пензиско-инвалидско осигурување, зошто не споменете и да ни дадете одговор до каде е криминалот во ПИОМ? До каде е постапката? Нели имаше најава дека има огромен криминал во ПИОМ, во Фондот за пензиско-инвалидско осигурување? До ден денес немаме расчистување на тој случај. Немаме ниту објаснување што се случи со парите, каде се парите, дали се вратени. Друго, зошто кога сакате, зошто, почитувана колешке Кузмановска, кога сакате веќе да ја стабилизирате целата ситуација, зошто одлучивте да штедите токму на пензионерите? Зошто не заштедите кај министрите, кај вицепремиерите кои што сакаат да си ја зголемат нивната плата? Зошто не ги скратите замениците директори и нивните привилегии? Туку вие самата кажавте, да, сакате да штедите токму на грбот на пензионерите. До каде е социјалната пензија која што ветувавте за сите граѓани? Сѐ уште нема ништо од тоа. До каде е зголемената социјална помош? Ништо и од тоа. Почитувана колешке, доколку сакате да ја стабилизирате целата ситуација, заштедете на непродуктивните трошоци кај функционерите, а не, ве молам, не штедете на грбот на пензионерите и на социјално ранливите категории на граѓани. Благодарам.